За 60 проценти намалени трошоците за греење во административната зграда на општина Могила и во основното училиште во селото Беранци, кои оваа грејна сезона се загреваа со пелети од отпадна слама. Во рамките на проектот Зголемен рурален економски развој во пограничниот регион со зајакнување на земјоделството преку користење на отпадна слама за производство на енергија, општина Могила од јули 2015 година започна со испитување на потенцијалите на отпадната слама во Пелагонискиот регион и можностите за нејзино искористување. И откако се заклучи дека 50 проценти од сламата во Пелагонија завршува како отпад или постилка за стоката, беше набавена брикетара за преработка на отпадната слама, која инаку земјоделците ја фрлаат или палат на нивите. Овој проект овозможи голема заштеда на средствата за огрев, како и намалување на емисијата на штетни гасови. Грејната сезона 2016, двете згради се греа на пелети од слама и, значи, се покажа како доста успешно и од аспект, значи, на топлина, економски општината имаше заштеда од околу 60.000 денари во споредба со минатата година, емисијата на штетни гасови е исто така намалена и дополнително очекуваме извештај од податоците кои се прибираат секојдневно од работата на пелетерката, кој ќе покаже со точни бројки и статистики успешноста целосно од сите можни аспекти на работата од оваа грејна сезона. Проектот претставува успешна приказна, добар пример за спроведена локална одржлива енергетска политика. Истиот ја следи политиката на Европската Унија и допринесува кон интегрирање на Пелагонискиот регион кон Европската Унија, истакна Димитар Малинковски, одговорен за секторот енергија на делегацијата на Европската Унија во Македонија, кој додаде дека истиот проект треба да биде пример и за останатите општини. Овој проект треба да претставува модел за останатите рурални средини, како можат да, начинот на кој што може, треба, уствари, да креираат одржливи енергетски политики. И од општина Могила апелираат овој проект да се проследи до фармерите и земјоделците, со цел да формираат здруженија, да набават заедничка брикетара која ќе опслужува повеќе домаќинства. Додаваат дека нивниот стручен тим им стои на располагање. Сѐ она што ќе треба поддршка понатаму во аплицирањето или создавањето на вакви било какви слични проекти, цел оној тим кој што работеше со проект менаџерот и општинската администрација, кој што можам да ја пофалам затоа што максимално се вклучи за реализација на овој проект, ние ќе излеземе во пресрет на сите оние кои што се заинтересирани за вакви слични проекти од енергетска ефикасност. Проектот е дел од ИПА програмата на Европската Унија за прекугранична соработка меѓу Грција и Македонија и истиот се спроведуваше во партнерство со грчката општина Халкидона и Македонското научно друштво од Битола. Вкупната финансиска рамка изнесуваше 150.000 евра.